Денеска јавно и одговорно се обраќаме затоа што сме принудени да реагираме на сериозни неправда и невистини што излегува од институцијата која треба да биде сервис на граѓаните. Прво, да кажеме дека се оградуваме од секоја политичка мисла, не сме политички настроени и не сакаме ништо да имаме политичко. Јавно бараме оставка од директорката на Управа за јавни приходи, Елена Петрова, и бараме кривична одговорност за пропустите што се направени во изминатите години. Истовремено, јавно ја демантираме изјавата на директорката, дадена во емисијата на телевизија Телма, каде што тврдеше дека ние сите сме добиле даночни решенија уште во 2020 и 2021. Дека сме биле навремено известени и дека сме ги игнорирале обврските и одбивале да платиме данок. Тоа е невистина. Јавно ја повикуваме Елена Петрова да дојде тука пред сите нас и пред медиумите и да направиме официјална средба. Нека го донесе тој документ за мене, за него, за било кој од моите колеги, да докаже дека сме биле известени во 2020 и 2021. Таков документ не постои, затоа што ние никогаш не сме добиле такво известување. Логиката е едноставна. Доколку сме добиле решение уште тогаш, денес ќе имавме блокирани сметки, присилна наплата и камати за сите овие години. Тоа не се случило затоа што решенија немало. Еве еден доказ, документ издаден од УJP на мојот колега, дека во 2024 година е проверено и нема никаков данок за плаќање. Ова е издадено од Управата за јавни приходи и може сами да се уверите дека нема никаков данок. Дополнително, самата директорка јавно призна дека постојат пропусти во работењето на Управата за јавни приходи во изминатите години. Во тој период, таа работела како раководител на сектор за утврдување на наплата на даночни долгови. Затоа сметаме дека мора да понесе морална, политичка и кривична одговорност која и самата ја има направено. Бараме storнирање на издадени решенија, затоа што веќе доставивме докази од нашите фирми за платен данок, а во наредните денови ќе добиеме и официјални документи од Ирачко даночно одделение и од другите држави каде што луѓето работеле. Не прифаќаме да одиме по судови со години, да правиме непотребни трошоци, да се влечеме низ постапките за туѓи институционални пропусти. Се прашуваме дали сето ова е однапред смислен план. Сега да не натераат да платиме затоа што им требаат пари, а потоа по неколку години со судска пресуда тие пари да бидат вратени со затезни камати, додека некоја идна власт ќе се мачи да ги покрие штетите од буџетот кој оваа влада сака да ги направи. Тоа е неправда. Тоа е неодговорно управување со јавни пари на граѓаните. Ние не сме против плаќање данок. Ние сме против неправда, селективна примена на закон и прекинување и прикривање институционални пропусти. Ќе продолжиме да се бориме јавно, правно и достоинствено, сѐ додека вистината не излезе на виделина.